Центарот за дијализа Диаверум Куманово во соработка со здравствената струка од Средното техничко училиште Наце Буѓони со повеќе активности го одбележува Светскиот ден на бубрегот. Едукативно предавање посветено на здравјето на бубрезите денеска беше реализирано во Основното училиште Браќа Миладиновци. Активностите на клиниката Диаверум продолжуваат и следната седмица. Месец март, како што сите знаат, веќе цел месец е посветен на здравјето на бубрезите. Нашата екипа активно работи на едуцирање, значи тоа им е целта, да допреме доволно е барем до неколку дечиња или до неколку млади луѓе, за да ја сватат важноста на бубрежното здравје, за да на време сватат колку се битни здрави животни навики. Тоа ќе се обидеме и денес да го направиме со најмалите. Тие се прекрасни навистина, разиграни, ќе научат нешто за бубрегот, ќе научат за здрави животни навики кои што се битни за да имаат здрави бубрези и здравје генерално. И секако ќе им покажеме колку е битна хигиена на рачињата и како правилно треба да се одржува истата. Значи, денеска сме во Основното училиште Браќа Миладиновци, наредна недела имаме уште некои активности со најмалите, така да целиот месец тимот на Диаверум активно работи во едукација и пред се да дадеме наш мал, а битен допринос за превенција на ова заболување. Тука се дечињата од трето оделение, од четврто и од пето оделение. Соработката со локалната средина, со здравствените организации е многу важна. Превенцијата за нашите дечиња е многу важна и благодарност упатувам за оваа посета денеска по повод Светскиот ден на здравјето на бубрезите. Се потрудиме на начин кој е прилагоден за дечињава, да уште од мали нозе да поттикнеме здрави навики и да ги имплементираме уште од најмала возраст сите оние навики што се навистина важни за нив и да имплементираме еден начин правилен на хигиена на раце, кој и потоа интерактивно со децата да направиме и еден квиз каде што ќе се обидеме на едноставен начин да се увериме дека навистина сме ги пренеле пораките кои треба да ги слушнат. Статистиката вели дека околу 10% од светската популација страда од некоја форма на хронична бубрежна болест. Во нашава земја се повеќе се тоа лица кои се со хипертензија и дијабет, но не смееме да ги заборавиме и наследните болести, автоимуните заболувања, како и гломерулонефритите кои се исто така важни во оваа статистика. До 2040 година се смета дека ќе биде пета причина водечка во светот, така да навистина оваа тивка епидемија е неопходно да направиме што е можно повеќе за превенција како најефикасен и најефтин начин за одржување на здравството, на здравјето. Ние сме претставници од Општото средно техничко училиште Наце Буѓони Куманово. Тука сме денеска со екипата на Диаверум со цел да ги представиме на најмладите генерации на училиштето Браќа Миладиновци функција на бубрезите кои што имаат во нашето тело и со така здравите навики кои што треба да ги применуваат од најмладата возраст со цел да стекнат превенција кон некои понатамошни бубрежни заболувања.